Прости ми што те навреди. Неповторливиот глас и инспиративната интерпретација, енергијата, несебичниот пристап кон публиката, хуманоста и посебноста со која се посветуваше кон секој човек, е она по кое Тоше Проески останува запаметен. Македонија и Балканот ни по 10 години не можат да го прежалат. Денеска се одбележуваат 10 години од денот кога го загуби животот во сообраќајна несреќа на пат кон Загреб. Традиционално и годинава се одбележува маратонот од Нова Градишка до неговото родно Крушево, а на неговите живот и дело се потсетуваат и учениците од основните и средните училишта. Фондацијата Тоше Проевски најави и нов албум кон крајот на ноември и почетокот на декември, со песни на Тоше снимени на англиски јазик во студиото на Енди Рајт во Лондон. На албумот ќе има и неколку преработки на негови стари хитови. Тоше Проевски е роден на 25 јануари 1981 година во Крушево. Музичкиот талент го покажал уште во рана возраст. Следуваат настапи и победи на сите позначени фестивали во земјава и во регионот. Во 2004 година беше и македонски претставник на Евровизија. Објави седум албуми и огромен број хитови. Неговиот живот заврши во годината кога одбележуваше 10 години успешна кариера и кога таа почна да станува меѓународна. Освен по музиката и неповторливиот глас, Тоше останува запаметен и по хуманоста. Неговиот последен концерт го преполни градскиот стадион во Скопје, а средствата беа наменети за подобрување на условите во образованието. Тоше беше и амбасадор на УНИЦЕФ.